Почитуван председателе на владата, господин Димитар Ковачевски, почитуван заменик председателе, господин Груби, Ваша екселенциjo, амбасадоре на Европската унија, господине Гир, почитуван заменик министер Буши, државна секретарка Несторовска, почитуван директоре Тасевски, заменик директор Јашари, почитувани членови на раководството на МВР, почитувани вработени во оделот за криминалистичко-технички испитувања и вештачења, односно во новиот форензички центар и почитуван началник на оделот за форензички испитувања, господја Косковска, почитувани представници на медиумите. Ми представува особено задоволство и чест што на овој свечен чин, пуштањето во употреба на зградата на оделот за форензички испитувања, можам пред вас со гордост да истакнам дека во текот на изминатите години Министерството за внатрешни работи перманентно настојува да ја зајакне ефикасноста во своето работење. А еден од најважните аспекти на политичкото работење е водењето истраги кои што се базираат на докази. Во таа смисла, втемелувањето на научниот пристап во полициските истраги нераскинливо е поврзано со силната поддршка што ја пружа форензиката како важна алка во безбедносниот систем кој го обезбедува Министерството за внатрешни работи. Развојот на науката и новите технологии значително влијаеше и на форензичката наука, што пак водеше кон менување и унапредување на многу претходно воспоставени методи и техники на работа по форензичките лаборатории. Форензичката наука се повеќе овозможува брза и сигурна реконструкција на настаните, како и идентификација на сторителите на кривични дела со употреба на валидирани и во експертската фела прифатени и употребувани средства, материјали и техники. Материјалните достапни во архивите укажуваат дека на овие простори активностите во областа на форензиката, односно криминалистичката техника, се спроведуваат во рамки на полицијата повеќе од еден век. Меѓутоа, податоци за организиран развој на македонската форензика може да се следат од периодот по Втората светска војна, кога е донесена уредбата за организација на тогашното министерство, односно Поверенство за внатрешни работи. Оваа уредба предвидува постоење на оделение на Народната милиција, во чиј состав функционира одсек за техничка милиција со надлежности за спроведување увиди на место на настан, анализи и вештачења од различни области, водење разни картотеки и слично. Со текот на годините, одсекот за техничка милиција повеќе пати беше реорганизиран и преименуван. При тоа, од одсек прераснува во оделение, сектор, управа и одел. Оваа организациона единица годинава станува одел за форензички испитувања, во чии рамки функционираат повеќе форензички лаборатории со надлежности за спроведување анализи и вештачење од различни форензички области. И тоа ДНК, папиларни линии, дроги, пожари, експлозии, огнени оружја, возила, микротраги, механички траги, спорни документи, ракопис, фото и видео испитување, дигитална форензика, препознавање лик и друго. Во тек на долгогодишниот развоен процес, македонските форензички лаборатории постојано се модернизираа, а се имплементираат и меѓународни стандарди од областа на форензичкото работење. Во тој контекст, вреди да се напомене дека оделот за форензички испитувања е акредитиран согласно барањата на меѓународниот стандард ISO 17025 за компетентно, непристрасно и доследно работење на лабораториите. Паралелно со опремувањето на форензичките лаборатории, со современа опрема, зголеменото потпирање на научни докази бараше и соодветни просторни капацитети за целосно, практично ефектуирање на надлежностите на лабораториите. Тоа е диктирано и од зголемување на обемот на работа во лабораториите,
а во исто време и од воведувањето лабораториски операции кои се со зголемена сензитивност и прецизност. Сето ова не би било возможно без поддршка од страна на Европската Унија, која преку националната ИПА програма обезбеди средства за изградба на нова зграда за одделот за форензички испитувања. Целта на овој проект беше изградба на нова зграда за потребите на одделот за форензички испитувања со потребните лаборатории опремени со електронска контрола на пристап, специјални огнеотпорни врати, аларми, апарати за гасење пожар, видеонадзор, заштитени прозорци, соодветен систем за вентилација, како и соодветни простории за складирање. Со новите простории се обезбедува доволен простор за складирање, третирање, обработка и архивирање на докази, што ќе овозможи правилно спроведување на оперативните процедури и системите за контрола во согласност со веќе дадени препораки, со што се утврдуваат основите за акредитација на лабораторијата според стандардите на Европската Унија. Тука би сакал да потсетам дека ова е уште една алка во низата проекти кои ги имплементираме во соработка со Европската Унија. А би го споменал Центарот за опоравување од катастрофи и обезбедување на континуитет со работата, кој што е лоциран во општина Прилеп, како исклучително значајна капитална инвестиција. Секако, во насока на севкупното подобрување на професионалните услови за работа, преку правилно и планско користење на буџетот на Министерството, денеска имаме завидна бројка од 80 реконструирани објекти на Министерството за внатрешни работи низ државата со вредност од околу 500 милиони денари, најголем дел енергетско ефикасни. Исто така започнува сега во моментот реконструкција на управните служби во МТВ и во Центарот за обука во Идризово, а во тек е и изградба на нова полициска станица во општината Аеродром. Сето ова укажува на одговорноста која имаме како влада и како министерство, да ги надминеме претходните негативни состојби и да воведеме модерни принципи и европски стандарди во полициското работење, се во интерес на безбедноста на граѓаните и на државата. Почитувани присутни, дозволете ми уште еднаш да потенцирам дека изградбата на нов објект за форензички испитувања представува значајна капитална инвестиција за иднината на македонската форензика и ја покажува нашата одлучност како влада и како министерство да се бориме против криминалот. На мое огромно задоволство, денеска можам да кажам дека ја добиваме најголемата и најсовремената форензичка лабораторија на Балканот. Новите простории, дизајнирани според потребите на различни форензички дисциплини, ќе представуваат и дополнителен мотив вработените да продолжат со квалитетно извршување на деликатните задачи, кои им ги поставува форензичката наука во секој поединечен настан и експертиза, како и за понатамошно унапредување на знаењата и воведување нови лабораториски методи и тестови во подкрепа на полициските истраги. Новата зграда ќе представува и простор во кој имплементацијата и одржување на барањата од меѓународни стандарди за лабораториското и форензичко работење ќе можат да се одвиваат на начин кој ќе биде подостапен и полесен за контрола. Би сакал уште еднаш да упатам огромна благодарност до Европската Унија и до канцеларијата во Скопје, на сите нивни вработени кои што се вклучени во овој проект и кои што допринесоа проектот безпрекорно да биде реализиран, а секако посебно на неговата екселенција амбасадорот Гир за поддршката која што ја добивавме во финализирањето на целиот овој проект. На вработените во одделот за форензички испитувања им го честитам отпочнувањето со работа во новите простории. Посакувам многу успех во работењето со конкретни ефекти во овој дел на полициското работење, но пред се многу здравје, лична и семена среќа, заради тоа што само мотивирани работници може да дадат успеси и резултати не за Министерството, туку за државата, а ова се луѓето кои што се зад сцената. Меѓутоа, сето она што го обезбедуваат е пред сите нас на повид на јавноста и изведување пред лицето на правдата. Присутните и граѓаните ги уверувам дека Министерството за внатрешни работи останува да биде посветено во служба на граѓаните, како во ова, така и во сите области на политичкото работење.
Благодарам уште еднаш на вниманието. Денеска ова го промовираме како објект токму пред годишнината од формирањето на форензичкиот одсек, а тоа е 1 ноември, и во чест на таа годишнина што за прв пат денеска практично ја одбележуваме и за прв пат промовираме лого и знаме на Оддел за форензички испитувања, сакаме да покажеме за поддршката и значењето кое го има овој дел во работењето на Министерството за внатрешни работи, меѓутоа и воедно за Република Северна Македонија. Со среќа и многу успеси. Благодарам.